Антикорупциската комисија и Народниот правобранител како адреса за укажување, секако не поседуваат институционални капацитети да процесуираат такви сложени предмети. Меѓутоа, разговаравме дека во следново постапување на Антикорупциската комисија ќе има консултација со јавниот обвинител заради заштита на лицата кои што го пријавиле случајот. Знаете, многу е интересно кога пратениците ќе се доведат во ситуација да бидат укажувачи. Ние не сме ти адресата, ние не сме укажувачите. Нас ни пријавуваат, но секако тоа не значи дека не треба да трпи заштита и лице кое што пријавува и тој на кого што му е пријавено.